Тапета е! Е, како сите мислат како, види го овој, безгрижно се љулја, нус појава. Е, ја па безгрижно се љулјав, што ако сум без појава и нус појава, али не било одувек така. Порано, да речеме, мајка ми и татко ми, они биле многу познат пар и сите и љубомора и од завист и од све, меѓутим они си се сакат и све тоа, најпознат пар и све док не се деси таа комна ноќ. И после таа комна ноќ, и отишла мајка ми, отишла кај мајка и тамо, и му вика на татко му: „Бабо, ние бевме пар, ама сега сме више непар.“ И овие како, они мислат раскинале, а она уствари да ти останала трудна. А што се десило? Он тоа, знаеш, тогаш немало вакви софистицирани со презервативи, како ги викаат, што ги става, тогаш имало тие рис, бис, не знам какви све животињи. И на татко ми тоа гумичката што ја ставаат на тоа таквото кога си има, како се викаше бе, тоа, и му пукнало негде дупче едно друго, и мојот живот да ти виси на конец, и ја у задњи бобера тука влагам и сум се оплодиле све тоа, и ја така сум се родил, сум мислел дека ќе си живеам у среќна фамилија све, арно ама, овој да не ти ја земе и оставил и така мајка ми остана сама, и ја после како што растев и то, и почнава да ми викат сите Копиљ, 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 и ја идам дома, и на дедо ми му викам: „Дедо бе, што е тоа копиљ?“ И он вика: „Внучко, ич да не те боли тулето, тоа значи дека си ти дете да не знае ѓунак.“ И ја се ококорив, ме разбираш, пошто таман почна да ми вика: „Ти си колатерална штета, ти си нус појава, ово, оно.“ И ја не знам зашто луѓето така, зошто остануваат ги трудни жените ако немаат намера да се земат? Па еве сега е ново време, има на крај краева деца од епрувета и све то, зошто не го направат тоа? Е, се, мада некој па вика тука дека децата од епрувета биле повредни, зашто? Демек, затоа што тоа било ручни рад, дете од епрувета. Али ништо, е, ја, и од дадако то, ко ме фати една депресија. И та депресија све никако да искочам и одам на психијатар и вика: „Што?“ И викам: „Ништо, паднав у депресија.“ И он ми вика: „Па боле да паднеш у депресија, а замисли да паднеш у септичка јама.“ И ми ги отвори очите, си викам: „Стварно, па зошто да се ја и то стегам и да сум у депресија, кога може вака да се љулјам безгрижно и то.“ И сега ја си се љулјам као среќен и богат човек, мислам у душата и то. Капета е!